Колешке Јагода Шахпаска, бевте присутна на Комисијата за труд и социјална политика и таму слушнавте дека пратениците од ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжат во насока да даваат поддршка токму на оние на кои што им е најпотребна. Поддршка на најранливите категории во Република Македонија. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ во изминативе години, колешке Шахпаска, воведе низа мерки и активности токму за да им излезе во пресрет на овие граѓани. За волја на вистината, во 2013 година, за прв пат во Република Македонија беше воведено правото на паричен надоместок за слепите лица и за паричен надоместок за мобилност. Овие две парични права за прв пат граѓаните ги остварија во 2013 година и беа предложени токму од владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Бидејќи на овој начин беа изоставени лицата кои имаат проблеми, глувите лица, беше воведено правото во 2014 од владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, беше воведено ново право, односно право на глувост. Така да лицата кои имаат проблем со слухот остварија паричен надоместок за глувост. Ова се мерки, колешке Шахпаска, кои што за прв пат во историјата на Република Македонија лицата кои имаат пречки со видот, со квадриплегија и глувите лица за прв пат ги остварија во 2013 и 2014 година. Понатаму, во 2006 година, пред да дојде ВМРО-ДПМНЕ на власт, во Република Македонија имаше закон, според кој закон паричен надоместок за помош и нега имаа право, значи, цитирам, колешке Шахпаска: „Право на паричен надоместок за помош и нега од друго лице има лице над 26 годишна возраст со тешки и најтешки пречки во интелектуалниот развој, лице со потешка и најтешка телесна попреченост, потполно слепо лице, како и лице со трајни промени во здравствената состојба.“ Бидејќи на овој начин, со овој закон беа испуштени лицата со умерена попреченост, токму во 2009 година владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ направи измени во Законот за социјална заштита, каде што воведе право на паричен надоместок за помош и нега од друго лице има лице на 26 годишна возраст со умерени, тешки и длабоки пречки во менталниот развој. Колешке Шахпаска, значи лицата со умерена попреченост беа опфатени во 2009 година со Законот за социјална заштита. Ова не е нешто ново, значи овие лица за прв пат беа опфатени во 2009 година. Така да, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ ќе дадат поддршка на овој предлог закон и сите закони кои што се однесуваат за подобар живот на граѓаните, ние ќе ги поддржиме. Благодарам.